Пред се, сакам да му се заблагодарам на Нермин Куч, инвеститорот во општина Петровец, што ја одбра токму општина Петровец за да инвестира и да ја направи општина Петровец побогата општина уште за еден нов инвеститор. Мене ми е мило што заедно со моите советници, која ја правиме оваа индустриска зона во Долно Коњари, значи, гледаме малце подалеку, бидејќи имаше некои скептици која вика, знаеш, градоначалник, Долно Коњари, кој ќе дојде, кој ќе инвестира таму. Но денес сме сведоци дека зоната индустриска во Долно Коњари стана атрактивна, бидејќи од 17 парцели, 16 парцели се веќе продадени и имаат сите одобренија за градење. Еден од првите инвеститори кој почна да функционира токму е господинот Нермин Куч и мене ми е мило и денес сум горд што еве 15 семејства веќе егзистираат од оваа фабрика овдека, од овој погон и до година, како што и он самиот кажа, уште 15 нови фамилии ќе бидат згрижени, ќе си најдат вработувања во зонава во Долно Коњари. Продолжуваме и понатака да работиме, гледаме да излеземе на сите, значи, инвеститори во пресрет, бидејќи знаеме дека општина Петровец стана најатрактивна општина во Република Македонија, бидејќи знаеме мултифункционалната зона Чоелија е целосно продадена, сега вршиме проширување уште за 30 нови хектари. Овдека во Долно Коњари е целосно распродадена, како што кажав, уште само една парцела имаме за продажба. Во Ржаничино некаде околу 18-19 парцели, само уште една не ни е продадена, што значи, има голем интерес како на домашни, така и на странски инвеститори. Фирмата е за производство на машини, индустриски дизајн, девелопмент и целото производство до задниот дел склопување. Примарниот дел од фирмата е иновирање на машини и производство во делот каде што е потребно за аранжери и аранжериски производи, како што се различни субстрати кои се произведени на основа на кокос и тресот и такви други субстанци кои се користат за во аранжери. Иначе, фирмата е македонско-холандска фирма. Моментално вработуваме некаде околу 15 вработени кои се на платен список. Повеќето од наши машини што правиме ние се дизајнирани и испорачани веќе неколку во различни држави во светот. Почнавме 2014 година, тогаш за нас официјално беше убава и погодна клима во тој дел каде што самата земја и сите тие проекти што се водени, каде што ни беше овозможено да најдеме за пристојна цена одредени делови на индустриски зони кои се под општина Петровец, со тоа што добивме и струја, одвод, канализација и сите тие работи, што за нас како производители е многу важно, барем за тој почеток. Така да се одредивме тука и до сега сме многу задоволни. 15 души вработено и се надеваме дека следната година веќе цифрата сигурно ќе помине околу 25. Така да, сето тоа, сепак има една благодарност до општина Петровец, затоа што и до претседателот, нели, градоначалникот, што ни помогна во целиот тој процес. И се надеваме дека ќе остане така.